Поздрав до сите гледачи на телевизија ВИД Струмица и на сите љубители на игрите на среќа на Друштвото Лотарија. На ред е извештајот за петото коло на Лото и најава за наредното шесто коло. Извлечени се следните броеви за петото коло: 3, 7, 8, 13, 22, 29, 31 и дополнителен е бројот 33. Почитувани гледачи, седумка нема. Повторно, за наредното коло џекпотот ќе изнесува над 14 милиони и 800 илјади денари. 6 плюс 1 нема. За наредното коло премијата ќе изнесува 210 илјади денари. Шестки има само две. Секој од нив ќе добие по 105.247. Едната е уплатена во Свети Никола, а другата е уплатена во Скопје во населба Аеродром. Ние им честитаме на среќните добитници. Петки има 251, секој од нив ќе добие по 838,50 денари. И со четири погодоци пронајдени се 3190 комбинации, секој од нив ќе добие по 164 денари. Извлечени броеви за популарната игра Џокер се следниве: 7, 9, 8, 4, 0, 2. Значи, 7, 9, 8, 4, 0, 2. Шестка нема и во Џокерот. За наредното коло џекпотот на шестка е над 3 милиони и 500 илјади денари. Петка нема, за наредното коло премијата ќе изнесува 53 илјади денари. Четворка има само една, среќниот добитник ќе добие 26.218 денари. Тројки има 43 по 609,50 денари, двојки има 371 по 70,50 денари и со еден погодок има 3502 комбинации по 20 денари. Почитувани гледачи на телевизија ВИД и љубители на игрите на среќа на лотарија, за коло седумката е вредна 240 илјади евра, 6 плюс 1, 3,5 илјади евра и шестката на Џокер над 57 илјади евра. Во наредното коло во лотото лежат над 19 милиони денари или околу 350 илјади евра. Мислам дека е тоа доволен повод за да се изиграат своите среќни броеви и да се очекува некој од овие големи премии. Тоа е сѐ, уште еднаш поздрав до сите гледачи на телевизија.